Министерката за образование и наука Рената Десковска најави ревизија на учебниците на сите нивоа на образование, на што ќе работат експерти и комисии и секоја содржина за која ќе се утврди дека е погрешна ќе биде отстранета. Таа е децидна дека не смее да се дозволи учениците да учат од погрешни учебници или учебници што ги учат на предрасуди, дискриминација, говор на омраза и слично. Во текот на утрешниот ден, територијата на целата држава ќе биде зафатена со температури од жолта фаза. Граѓаните од целата држава потребно е да ги почитуваат општите препораки за заштита од високите температури, соопшти од Министерството за здравство. Граѓаните треба да се заштитат од директна сончева изложеност, да избегнуваат престојно отворено во периодот од 11 до 17 часот, да носат светла и лесна облека, а при директна изложеност на сонце да носат заштитни очила и капа. Германската разузнавачка служба долго време шпионирала повеќе високи функционери и компании во Америка, вклучувајќи и Белата куќа, објави денес магазинот Шпигл. Шпигл пренесува дека имал увид во документите кои што покажуваат дека германската разузнавачка служба имала листа од околу 4000 избрани клучни зборови за надгледување во периодот од 1998 до 2006 година. Тоа вклучувало броеви на телефони или факсови, мејл адреси на Белата куќа како и министри за финансии и надворешни работи.